Започнаа активностите за рехабилитација на потегот на улицата Васил Доганџиски во Штип. Паралелно се работи и на уредување на тротоарските површини, а проектот е планиран од програмата за уредување на градежно земјиште. Градоначалникот Иван Јорданов вели дека за поставувањето на оваа асфалтна маса од буџетот на општината се издвоени нешто повеќе од 1 милион денари, со што се очекува овие денови да биде извршено нанесувањето на истата. Се наоѓаме на улицата Васил Доганџиски. Овде се започнува со рехабилитација на потегот, кој што е планиран во програмата за уредување на градежно земјиште. Паралелно се работи и на уредување на тротоарите. За рехабилитација на асфалтната маса одвоени се нешто повеќе од 1 милион денари за поставување на асфалтна маса. Очекувам овие денови да се изврши нанесувањето на асфалтната маса и да продолжиме и во наредните денови со активности на останати улици. Она што останува понатаму за оваа година е да се заврши и улицата Крушевска Република, која води кон филтер станицата во населбата Баби во Штип, како и останатите улици предвидени од оваа програма, и со тоа да се заокружи оваа 2024 година, додава Јорданов. Останата улица која што е предвидена во деновите кои што следуваат е улицата која што води кон филтер станицата во населба Баби, тоа е улица Крушевска Република. Верувам дека временските прилики ќе не послужат и за останати улици предвидени во програмата за уредување на градежно земјиште и со тоа да ја заокружиме оваа 2024 година со голем број на рехабилитирани и реконструирани улици. Инаку, со ваквата реконструкција ќе се овозможи поголема безбедност за пешаците, како и поголема сообраќајна сигнализација, како во централното градско подрачје, така и во населбите во градот.